In case I forget before the end of today, I'd like to thank you also for the relationship that exists between you as individuals and as a group and this embassy, because we appreciate it enormously. We think we have a very good relationship with you. And if ever there is anything that you feel that we can do to improve that relationship, then please don't hold back. But in the meantime, thank you very much for our ongoing cooperation. I think the launch of any new publication in any market is always interesting. It is also sometimes significant too. I think that the launch of this is really falls into both of those categories. It's both interesting and it is significant. My own experience of this over the years since I first saw it is that it provides almost mandatory reading for someone who wants to have and develop a global outlook on a yearly cycle. It's a very good moment at the end of the year when this comes out. Not that it should be read as a Bible for what's going to happen, but for the way that it channels you and gives you prompts for thinking about how you're going to approach the coming 12 months. And it's not something that is just interesting and useful at the moment you read it in November or December or whenever that is. It's something which continues to provide some value through the year as well. From my own personal experience, and I see that it has in here in the Macedonian version very much the same bit that I find useful later in the year in the English language version, which is the Svetot Vobroi, and it's called the Svetot Vobroi, we call it. And that is something which always provides a useful reference point through the year. Also later in the year, it's quite interesting to look back at some of the articles in it to find that perspective on where things have gone and why the Economist was making those predictions back at the end of the previous year. And then, of course, there comes the fun part as well. A lot of the predictions in here are brave predictions. They're not the safe predictions. They're ones which the Economist is prepared to put its reputation on the line for. And it's great fun. For example, they're predicting that the Labour candidate will win the election for Mayor of London next year. It'll be very interesting to go back and see whether that occurred, whether that happened to be a wise choice or otherwise afterwards. And there are many predictions in there which provide the same interesting perspective later on, and fun, of course. The Economist itself, as a magazine, is known in Britain for many things, one of which is the way it delivers its news. It's known for having a style of English language which is extremely clear and extremely concise, highly efficient way of putting ideas and information across. I haven't read the Macedonian language version yet. I hope that that particular virtue of the English language Economist has been translated into the Macedonian version of the World in 2016. But I'm going to stop talking now because you haven't come to hear me. You've come to hear about this magazine and hand over to those responsible for the launch. Значи, после все това не знам што друго би обяснил за Економист. Пред се сакам да се благодарам на господинот амбасадор што ете ни за да го пресрет и решивме ова пресконференција да ја направиме токму во амбасада. Да ви се заблагодарам на сите вас кои што созвавте на оваа покана. Инаку моето име е Александър Наков и јас сум шеф на продукција и маркетинг директор на Color Media, кој што во Македонија издава веќе неколку други магазини, а сме дел од групацијата Color Press група, која што е најголем издавач на магазини во овој регион. Нашата компанија веќе 7 години го издава The Economist во Србија, со тоа што ова е прво македонски издание. Инаку преговорите за издавањето, да кажеме така неформални преговори, трае веќе 2 години со британците. На тие така наречени средби, саеми, конференции кај што се сретнувавме.
И чисто они рекоа дека до сега никој, ама баш никој не е побарал наша лиценца, ниту пак да добие информација околу издавањето на The Economist. Кога слушам оваа вест, чисто онака не зачуди, не исплаши в принцип, затоа што рековме, вајде некој веќе разговарал, гледал, правил математики, дали се исплати да се иде на овакво издание. Меѓутоа, доброто искуство што имаме со од нашата матична куќа, да речеме во Србија, ни даде некој мотив да го издадеме ово издание. Изданието го работевме многу брзо, што се вели, значи за 2 месеца го подпишавме договорот, ги преведувавме текстовите, контролата од Економист е навистина огромна и за жал ни одбија некои од наши тука експерти кои што сакавме да ги вклучиме во да напишат своји текстови, така да ова издание речиси е буквално преведено, освен тоа што има неколку македонски пиар текстови за некои компании кои што се платени, да кажеме. Наредната година мораме да имаме 40% со македонски автори, со тоа што листата на авторите кои би можеле да пишуваат треба да доставиме веќе во март. Значи таа треба да помине на преглед кај британци, да видат дали може, ствари не може секој да пишува за The Economist. Таа листа ние ќе ја направиме, за тоа што сите оние што ќе напишат за ово издание на било каков текст, доколку интересен, може да се преведе, сите може да се преведат на англиски, и ако интересен може да се објават во англиската едиција и во сите останати едиции кај што постои The Economist. Со тоа што ни се оствара, значи, една можност да промовираме и наши автори, да промовираме наши идеи и теми поврзани со овој регион. Господинот амбасадор буквално ја опиша, значи, целиот магазин. Тој е поделен на неколку секции од сите континенти. Најмногу се остава на Европа и на Британија. Со тоа што тука пишуваат најврвните светски автори, кои што дават своји мислења, предвидувања и чисто идеи како би се движал светот наредната година. Во соостава на лиценцата што ја добивме за овој магазин, имаме право, веќе во февруари ќе организираме конференција The Economist, на која ќе бидат поканети и представници од самиот магазин, ќе бидат поканети експерти и политичари од регионот и ќе учествуваат, ќе земат амбасадори што се во Македонија. Тој ќе го правиме, значи, ние како компанија без никаква поддршка, да речеме, владина или останала, зашто не сакаме да го мешаме, до сега бевме ние неутрални и сакаме да станеме неутрални. Новиот број на Економист, како што би рекол и уредникот на The Economist, се состои Даниел Френклин, инака уредник на овој свет, кој годината може да се сумира во 3 збора: лелекање, жени и победа. Вика, нашето прво издание, Светот 1987, што се однесува на 2016 година, може да се сумира во 3 збора: лелекање, жени и победа. Лелекањето, за жал, ќе одекнува во изобилство во арапскиот свет, дека луѓето навлегуваат од Сирија и другите зруднати места. Европското правување со мигрантската криза ќе остане жално несолбетно. На економскиот фронт ќе има малку нешто за радување. Перформансите на пазарите во развој, вклучувајќи и Кина, која забавува, ќе биде разрачувачки и ќе го забават глобалниот пораст. Делумно како резултат на тоа, корпоративниот профит исто така ќе разлучава. По меѓувреме, жените ќе се најдат во срцето на многу битни одлуки што ќе се донесат до 2016 година. Инвеститорите ќе гледат како каматите на федералните резерви растат, а со нив управуваат Дженет Йелен. Хилари Клинтон ќе биде кандидат што може да победува во трката на Белата куќа. Германската канцеларка Ангела Меркел ќе биде начело на договорите на ЕУ и за мигрантската драма и британските барања што ќе ги постави Европа пред референдумот за излегување од неа. Бразилската председателка Дима Русев се сочува со битка да се одбране барањата за смена. Други теми во 2016 ќе бидат во областта од охраната Вселената и од сајбер криминалот до религијата. Во таа смисла, макар едината ќе биде иста како што беше зрела за берба на прогнози. Вели Даниел Френклин, уредник на Светот во 2016 година. Тоа е во принцип се што би сакале да кажем, ќе имате можност да уживате во овој магазин.
што кажи амбасадорот, темите се преведувани од англиски, меѓутоа не идовме на проблеми големи со тоа што македонскиот превод е многу поширок и поголем од англискиот, па така моравме да кратиме, па мора британците да ангажира специјална комисија која што ќе го оценува нашиот превод. Значи, тоа се работи кои моравме да ги издржиме, ни беше омакнено, сега што се вели на крајот на денот сме горди поради издавањето на нови магазин, кој што ќе влезе, значи, во застана полиците од нашата компанија, која веќе има искуство со вакви магазини, например, имаме лиценцирани се наши Грација, Хелона, што се се лиценцирани магазини, но и тоа вакви услови кои што поставија британците, навистина беше тешко да ги издржиме, меѓутоа тоа е тоа. Сакам да се заблагодарам и на сите клиенти кои што ме поддржа и кои што го покрија овој проект. Буквално уште не ми беше ни подпишан договорот со британците, меѓутоа тие ни ветија реклами и огласи кои се може да ги видите во нашиот магазин. Ако имате некое прашање, слободно поставете. За колку примероци е печатен? Ова ќе биде печатено 16.000 примероци. Денес ексклузивно донесовме само 400 броја, остатокот ќе дојде во понеделник. По големиот дел, значи ќе се дели гратис за сите бизнесмени и политичари, а остатокот ќе се продава во наредните 6 месеци. Значи нема да биде само еден месец во продажба. Дел од тој тираж ќе се искористи и за конференцијата која што планираме да организираме во февруари. Само едно издание? Тоа е едно издание во годината. Значи, ова е специјална едиција, која што се издава еднаш во година. Ние имаме лиценцата за ова издание. Значи, конкретно за ова издание. Ни понудија за првата година да работиме и неделникот, тоа е неделник по принцип, меѓутоа мислиме дека Македонија нема пазар кој што може да го издржи Економист. Ако се отворат некои други можности, ќе видиме. Инаку нашата компанија подпиша 3 годишен договор. Значи имаме лиценцата за наредните 3 години. Колку ќе коштува продаж? 150 дена. Работеме на специјална хартија, во склонивни услови, на многу квалитетна. Значи ние сме искуство со граци се бави, но ни излезе дупlo поскапо. Како ви се искуство? Да речеме дека овој број ни е чисто сменен. Што за прв број е добро. И во тие преговори, што да ви кажам 2 години што траја, успеавме во пакет за Хрватска, Србија и Македонија, нашите македонците малку спуштете ценава, така да успеавме во пакетот да добиеме и добра сума, која што, може би од конференцијата нешто ќе заработиме. Ова, значи, искрено го сакавме да Македонија заслужува еден ваков магазин. Ова едиција меѓу 3 најпопуларни бренда меѓу магазините, а Економист е меѓу првите 5. Значи, ова е најакиот бренд кој што од магазините во Македонија воопшто бил испечен. Ние подготвивме некоја презентација со страниците, меѓутоа се плашиме дали нема да стигне магазините, веќе колку имате, нема потреба. Има електронска верзија на македонското издание на публикацијата. Електронска верзија на македонската верзија, бидејќи на англиската верзија има... Размислувавме за тоа, меѓутоа ние би можеле да имаме едицата worldin.com, меѓутоа британците имат некоја си политика на тоа што текстовите ќе објавуваат. Ако отворите сега на страницата, ќе видите на 30% текстовите веќе се објавени. Во наредниот месец објавуваат уште 2-3. Немаме уште представа како ние тоа би го изведеле и зашто би го правеле, во принцип. Затоа и воопшто не сме размислувале на таа. Нешто друго? Ние, например, вчера, 17-ти, организиравме конференција Економист во Србија, значи наша компанија, на која што беа присутни и премиерот и председателот на Србија, беше присутен и представникот на Убер,
имавме наистина квалитетна конференција и од таму директно тука. Исто да сакаме да направиме и во февруари, тоа ни е целта, на тоа ќе работиме сега во наредниот период. Ако немате додатни прашања, би му се заблагодарил на господинот амбасадор и на вработените во амбасадорство, ни излегува во престрет, кои што ни помогнаа за оваа пресконференција.